Можеме да почнеме со една раскажувачка од еден остров, од едно место каде што Аурора Бореалис отсвети. Нејзиното име е Урса, односно Урса Sigurdardóttir. She's an award-winning and #1 best-selling Icelandic crime fiction author. With a legacy, the first novel, she is the award-winning series about the child psychologist Freya, yes, and police detective Hubler. Ursa has consolidated her position as one of the finest crime writers of our time. She is also a master storyteller at the top of her game. Welcome in Skopje and welcome on BookStar. The mic is yours. I'm going to be reading in Icelandic, so you're not going to understand anything. But we will enjoy. Yeah, I was thinking I could even just call one of my friends and have a conversation. It would come up to the same, but I'm going to be reading from a standalone that follows the series that you have been describing. It is about people who go into the highlands of Iceland and do not return. The chapter I'm reading is describing this very, very harsh environment, and here goes. Þarna voru engin ummerki mannaferðir, skjannahvítur, ósnortinn snjór yfir öllu, hvergi neitt kvikt að sjá og kannski ekki að undra, fá dýr gátu dregið fram lífið á þessum eyðilega stað í yfirstandandi vetrarhörkum. Það hafði komið berlega ljós þegar þau gengu fram á hræ af kind á leiðinni. Það var að mestu hulið snjó, en gæran sem stóð upp úr var alsett snjókleprum. Það fór illa fyrir því fé sem ekki náðist að smala af þessum slóðum. Sjónin var niðurdrepandi og þau stöldruðu ekki lengi við. Það var ekkert sem þau gátu gert fyrir greyið úr því sem komið var. Á miðjum berangri stóð veglegur timburskáli. Upplitu málningin mátti muna fífilsinn fegurri, liturinn hlaut að hafa verið bjartari og áferðin ekki eins mött. En þrátt fyrir veðrað útlitið stakk húsið enga síður í stúf, mosagrænt og mórautt í alhvítri veröld. Jóhanna lagði við hlustir. Frá húsinu bárust engin hljóð. Fyrir utan marrið í snjónum undan þramminni í Þóri, björgunarsveitamanninum frá Reykjavík, ríkti algjör þögn. Ekkert. Jafnvel vindurinn hélt niðri sér andanum. Það var eins og allt púður væri úr honum eftir stormana að undanförnu. Síðustu vikur höfðu læðirnar raðað sér upp í fallega röð á veðurkortunum og ein tekið við af annarri. Undir lokin hafði Jóhanna slökkt á sjónvarpinu þegar kom að veðurfréttum. Það var ekki til neins að svekkja sig á þessum ósköpum. Veðrið kom og veðrið fór og lét eins og því sýndist. Hér er ekki hræða. Þóri var komin upp að hlið hennar, engin spor og algjört þögn. Jóhanna sagði ekkert, það var óþarfi. Hún benti upp í snæfið þetta hliðina sem myndaði hálfgerða skál umhverfis flatlendið þar sem timburhúsið stóð. Hvað heldur þetta með miklum kuldagálanum? Jóhanna var innst í fara, merkt björgunarfélagi Hornafjarðar í bak og fyrir. Ekki hugmynd, en manneskja er þetta ekki. Petar Denčev. Petar Denčev is a Bulgarian fiction writer and theater director. Hello. His novel, Just Like a Man Kisses a Woman He Loves, won the first place at the contest for the best new Bulgarian novels, Razlike, in 2007. He also has published in various Bulgarian magazines, and he is an author of stories from the past. So, Petar, how a man kisses a woman he loves? Well, neither the novel, neither I would give an answer about that. Okay. That's just about experience. Okay, thank you. You can read now. Добър ден. Разбираме, да. Добър ден. Ами аз и на български ще чета, така че... Хубаво е, че ще чета на български, защото част от тази книга е написана в Скопие през 2016 година, когато аз бях на резиденция тук и ми е много приятно да се върна в Скопие.
И всъщност ще ви прочете част от един епизод, който се развива в Скопје. За какво сте тук? Повтори тя. Не мисля, че можех да отговоря наистина на този въпрос. Чувствах се като неканен временен посетител, който може да стане свидетел на някакво таинство. Не беше ли това срамно? Може би пък аз самият не можех да се свържа с този вид щастие. Всичко това от перспективата ли зависеше, също както възприятията за красота, както възгледите за хармония. Беше абсурдно моята уста да изрече това. Би било истинско умопомрачение да говоря по този начин. Аз, този, който вярвах в логичната последователност, в причинно-следствените връзки, в желанието за подредба на света, нима можех да попадна в по-нелепа ситуация за мен самия. Изведнъж много тихо се разнесе приятна ориенталска музика, която идваше от вътрешността на сградата. Погледът ми се премести към ниския вход. Жената не беше изнервена, нито пък беше настоятелна. Но не помръдваше. Погледът й беше втренчен в мен. Аз просто искам да съм щастлив, казах аз. Тя сякаш леко се усмихна, не усетих нито укор, нито снисхождение, нито пък разбиране. Тя се усмихна така, както обикновено се усмихват добре обучените служители на някой ресторант за бързо хранене. Безразлично. Но все пак се усмихна. Докосна ме по пръстите на дясната ръка, така както докосват жени, които имат някакво плътско желание. Изведнъж видях как тя се изправи на пръсти, приближи се към мен и аз усетих топлия и тъх в ухото си. А колко можеш да платиш? Попита ме тя. Отговорих и, че парите нямат значение, наистина беше така. Аз съм Норика, каза момичето. Искате ли кафе, алкохол? Да, казах аз, и малко ракия, ако може. Добре, ще донеса. Тя изчезна и аз имах възможност да разгледам подробно стаята. Имаше килими насложени по земята, закачени по стените и фрески, които изобразяваха бурно море. Не приличаха на османски, а по-скоро на съвременни картини, рисуващи морски картини от миналото. Независимо дали става дума за Адриатика, за Златния рог или пък за Сицилия, имаше високи вълни, бедстващи шхуни, красиви жени, смели мъже, всичките много разголени. До неприличие. Виждаха се акули, които нападаха, и делфини, които с муцуните си подпомагаха хората, опитваха се да ги избавят от бедствието. В единия край на стаята имаше картина, която изобразяваше залез и красива гола жена, която се къпеше в стелещите се вълни на плажа. Норика се върна с поднос, на който имаше турско кафе и малко юшче с ароматна плодова ракия. Тък му бях решила да се прибирам, каза тя. След 3 следобед не работя. Да, разбирам, казах аз. А какво работите? Ти наистина си много мил. Тук обикновено идват объркани хора, които работят прекалено много и искат да получат отговори на въпроси, които ги вълнуват. Тези въпроси често са свързани с собствения им живот, с миналото, с бъдещето. Неща, които вълнуват всички. Те нямат време да бъдат мили, плащат и искат отговори. Никой не се интересува от мен. Да, разбирам. Българин ли сте? Попита тя любопитно. Да. Изгледаме отново отгоре до долу, извади кутия червено Малборо и запали една цигара. Никога до сега тук не е идвал българин. Идват германци, англичани, американци, французи, дори сърби и албанци. Мислех си, че в България този занаят процъфтява. Там хората копнеят да бъдат излъгани. Също както и тук. Добре, ще ми помогнете ли, казах аз неочаквано. Чувствам се изгубен, не мога да продължавам повече така. Не зная нито дали съм в правилната посока, нито в погрешната. Не зная какво да правя. А искате ли да ви помогна? Да, кимнах аз утвърдително. И какво ти пречи да си щастлив? Миналото. Авторка, поетеса, уредничка на списанието Современост, патувачка со мислите и за среќа моја другарка, Снежана Стојчевска.
Не гледам. Тоа што ми е пред очи, не умеам да го видам. Секогаш упорно туркам кога на вратата јасно пишува влечи. Потоа редовно ме фаќа паника од безизлезот. А се што требаше да направам е да ги следам знаците. Благодарам. The next is Olja Đikova. She's a writer, poet, and a playwright. She has a PhD in journalism and mass culture from Sofia University. She's an author of 9 books, 2 short stories collection, 1 non-fictional book, 4 poetry collections, 1 novel, and a collection with plays. Olja's poetry book Street Happiness won in 2013 the National Award Nikolai Kanchev for the Best Poetry Book of the Year and the National Award Ivan Nikolov in 2013 for the Poetry Book of the Year. Also, her short stories, poems, and plays has been translated into many languages. Welcome, Olja. Thank you. Обичам по-кратките представения, ще ви чета стихове. История на облаците. Преди успяваше да чете по небето най-подробната топографска карта на непознати земи, откриваше белите петна на неизучени територии, остри върхове и подвижни пясъци. Успяваше да гадае по сенките на непознати видове риби, които прилитаха за минути и се превръщаха в нещо друго, което побутваше напред историята. Тази карта нямаше свършване. Сега е много по-лесно. Стратокумулус, нимбостратус, алтокумулус, лентикуларис. Светът е ясен и предвидим. Ще вали, няма да вали. И още едно. Стига да го открия бързо. Малки истории. Обича да пише бележки. Обичам те на мъжа си, мисля за теб на детето, благодаря ти на майка си. Всъщност е налудничево, но домашните й не говорят за тези работи. Дори си дават вид, че никога нищо не са откривали по джобовете си, а тя внимава за малките жестове. От онзи ден, в който прочете някъде, че една жена скочила от 14-ти етаж, а в джоба имало бележка, на която пишело 5 яйца и 1 хляб. Благодаря. Кога бидов ми кажа дека отприлика би требало да зборува 3 до 4 минути, ми рече мојот текст е точно 3 минути и 56 секунди. Доаѓа од Охрид. Јас го нареков охридскиот Емилија Чериблија, бидејќи е туристички водич, аплауз за Јордан Коцевски. Само ве молам да не мерите дали ќе сум точно 3 минути. Мора мерете. Тегли е напишана на македонски, меѓутоа првата глава оригинално беше напишана на англиски и ќе читам на англиски јазик. Овде тоа се 17 и 18 страница. Are you excited as much as I'm making this last step down? Finally, I will be able to see what kind of goodies I have been delivering here. Behold the collection of jars. What the shelves with jars? What is he collecting? Rare pickled food of the world? Fuck this. There must be... There it is at the far end of the wall beyond the shelves. First, I'll clear out the cache, then take as many treasures as possible. This realization wakes my inner child and dancing and closing in on the safes. You may wonder why I'm so happy when I have safes to crack. First of all, it's the plural that sets the shivers running through my body. There hasn't been a safe I couldn't crack so far. Let us see what kind of safes these are. Believe it or not, they're the best kind. Unlocked. I can't believe how cocky this guy is. Leaving a safe like this is tempting fate, and his fate has just changed. Okay, are you ready? I'm opening the safe now. Here goes. Oh God. I successfully suppressed the urge to vomit, but the need to scream my lungs out is even stronger. Putting both my hands on my wildly open mouth does the trick. The scream echoes inside me. My breathing gets faster and irregular. I squeeze my eyes trying to shake off the terrible image of what was inside. Maybe it was my imagination. Should I check again? I open my eyes. There is no magic to make the gruesome sight disappear. I stagger backwards, desperate to escape the view. Something hard stops my motion and I start slouching back on what I assume to be the shelves. I can hear clanking sounds of glass hitting glass.
My breathing is taking descending pace and it almost gets normal. Something passes in front of my face, falling hard in my lap. The pain takes me out of the shock. My brain cell starts functioning again, sending warning impulses to my muscles, telling them to start moving and get out. Get the fuck out! I'm still sitting on the floor of the dark room I thought was one huge safe. What I saw, well, let me put it this way. My partner isn't going to work with me anymore, or work at all for that matter. All I could see was the terror on his face and his wildly twisted hand reaching toward hope. His fingers were thin. Run! One of his eyes was out of its socket, hanging down attached to its nerves. The tip of his nose was missing. There was something about his face, something more, besides the odd position of final cry for help in which his jaw was stuck in. He was missing his ears? Oh God, he was, wasn't he? I have to run away. The command is issued, but my legs don't obey. I have something in my lap. I register a sound coming from somewhere, knowing it should be familiar, but currently doesn't have a meaning to me. I lower my head and guess what? I have a jar in my lap. The same sound touches my ears again, and my legs are eager to move. No, not yet. I need to see what's in the jar. Breathing heavily, I start focusing on what is in my hands. The large white label on the jar covers the inside. I try to read it, but the handwriting, it's nothing like the owners of this nice establishment. It's sloppy, and who the hell misspells twins with twin with a V? I swallow before I start turning the jar. Afraid to find out the written label to be true, I do it as slowly as possible. One by one, 4 green eyes whose nerves are entwined in couples swing by, staring at me. Благодарам. За сите што сакаат да прочитаат книги, оваа книга е достапна во библиотеката. Daina, pardon me if I'm wrong with the pronunciation. Daina Opolskajte Kowalczykiene was born in 1979 in Wilkaweškis. Is it right? Yes. She also graduated from Lithuanian University of Educational Sciences, and she's also a teacher. During period of 2015-2018, she wrote 3 novels, and also in 2017, her novel In Vienekart Ricci, I think that's the name, yes, became the book of the year. In Lithuanian press, Miss Diana also published like 30 short stories, reviews, and essays. Welcome in Macedonia and enjoy. Hello. I will read a small excerpt of my short story. Its title is Here is a Dog. Karštas kavos gurkšnis nudegina man gomurį. Autobusai išvažiuoja ir išvažiuoja. Aš seku juos akimis tarsi užhipnotizuota, nesuvokdama jų maršrutų, neįsidėmėdama jų krypčių, o kavos puodelis virpa mano rankoje kaip Pauliaus marškinėlių apykakliai. Ir užuodžiu čia pat nesodrų kavos pupelių aromatą, o vaiko kvapą, truputį dulkių, namų ir daug baimės, o taip, užuodžiu jos jaudinantį kvapą kaip šuo, seku juo, geriu jį. Man reikia, kad jis bijotų, noriu, kad jį pavergtų baimė ir labiausiai dėl to, vien dėl to, kad galėčiau įsitikinti, jog sugebu tai padaryti. Tai išbandymas skirtas man pačiai. Pauliui atrodo vos 6, o man 10 ir aš jau sugebu greitai pasimatuoti bejėgiškumo lygį. Aha, tu jaunesnis, mažesnis, silpnesnis, tu bijai labiau negu aš ir esu linkusi tuo begėdiškai pasinaudoti. Be to man padeda temstantis vakaris ir namų tyla. Mano, ne jo namų tyla ir visi atsitiktiniai garsai, vėjas, šaldytuvo urzgimas, net skalbinių šlamėjimas balkone. Visi koziriai mano rankose, aš tai jaučiu. Galiu daryti kokius noriu ėjimus, pasitikrinti savo įtaką ir galę, netgi negailestingai sukurti baisų šunį, nors man gerai žinoma, jog vos prieš kelerius metus prie pat namų Paulių iš tikrųjų baisiai sukandžiojo kažkoks šuo. Jeigu tiesa, ką buvau girdėjusi tėvus kalbant, laikė apžiojęs pusę veido, Pauliaus akiduobė buvusi nasruose, taigi ir akis karščiu garuojančioje šuns gerklėje. Stebuklas, kad veidas liko nepaliestas, kai atplėšė. Iš tiesų šuo įspėjo tik įkasti į šoną ir iškabino blauzdos gabalą, tačiau Pauliaus patirtas siaubas ilgai neleido jam užmigti naktimis, o užmigęs išlapindavosi į lovą.
Visi randai liko po drabužiais, tik štai ausies penelio, to nepaslėpsi. Kabo lyg perkirptas pusiau, tilindžiuoja man prieš akis kaip koks pakabutis. Gal tai kaip tik jis mane masina išbandyti dar neregėtą niekšybę. Ar negirdi? Bute, viršuje, štai ten, bet 2 smiliumi į lubas. Jis ten gyvena, jį ten laiko, didžiulis ir labai piktas. Mudu akimirką tylime, bet mūsų žvilgsniai negailestingai kandžiojasi. Aš arba tu arba aš. Ir tada Paulius ima garsiai juoktis. Jis juokiasi. Akimirką mane pritrenkė jo reakcija. Aš pastebimai nirštu ir pykstu, o jis dar vaiposi mėgdžiodamas mano nustebimą. Tada mane galutinai užvaldo baisus įniršis. Aš sugriebiu už apykaklės ir tempiu į tamsią purviną laiptinę. Jis priešinasi man pakeliui, vis įsispirdamas atgalios į sienas ir į grindis, kur papuola, kovodamas su manim iš visų savo vaikiškų jėgų, lyg nuo to priklausytų mano gyvybė. Aš nepaleidžiu jo net tada, kai jis pats kaip koks pasiutęs šuo man įkanda į ranką, velku jį už marškinėlių, ant kurių tamsiai mėlynomis raidėmis man prieš akį šokčioja turbo logotipas. Žiūriu į raides, kad susitelkčiau, stengiuosi žiūrėti į jas, vien tik į jas. Paulius jau žviegia, kiek tik turi sveikatos, reikia ir mušasi, spardo mane ir akimirką pajuntu, kad jis bijo, siaubingai bijo. Jis spiegia ir klykia, kiek tik turi sveikatos. Pagaliau mudu pasiekėme duris antrame aukšte, čia aš jį paleidžiu ir jis sukniumba tiesiog ant patiesto prie durų kilimėlio. Jis netekęs jėgų, aš taip pat, jo veidas šlapias nuo ašarų, o iš nosies bėga snarglys, nutysęs per abi lūpas. Daugiau nebeklykia ir nebesipriešina, tik nustėrė seka, ką darysiu toliau. Aš laimėjau. Jis kiūti susirietęs prie durų ir purtomas baimės, inkščias, nargliojasi. Aš laimėjau. Gerai, čia nėra jokio šuns, aš pamelavau, pasigailiu jo. Nėra ir niekada nebuvo. Jis žiūri į mane nepatikliai, žvilgsnis vis dar kupinas baimės. Jis ir vėl netiki. Bet viskas baigta, man daugiau nebeįdomus šis žaidimas. Noriu jį kuo greičiau baigti. Mudu kažkaip nulipame žemyn, grįžtame. Paulius išsekęs krinta ant sofos, kurį laiką dar krūpčioja, kol pagaliau užmiega. Viskas, ką dar pamenu, mėlynos turbo raidės, susirangiusios ant jo krūtinės. Летово мислам дека беше на 600 дестинации, ќе го погледнам дискретно. Патувач, компаратист, автор на многу книги, една од нив е и таа што ја доби Рома на годината, односно Телото во кое треба да се живее, и признание, односно наградата, Европската награда за литература за Страф од варвари. Роден во Куманово, секогаш хумористичен и секогаш Петар Андоновски. Првата година родителите на Иван ме поканија на ручек за да ме запознаат. Живеа во голем стан во центарот на градот. Насекаде имаше книги. По полиците, по масите, по столовите, по подот. Имаа сувенири од патувањата, камчиња од летните одмори, уметнички слики и дизајнерски парчиња на ламби и вазни. Одеа на концерти, на изложби, во театар и двајцата беа универзитетски професори. Зборуваа за човекови права, за правата на животните, имаа геј пријатели, слушаа џез. Ние живеевме во 2 соби. Бевме само ние тројца, баба ми, мајка ми и јас. Татко ми никојаш не го запознав. Кога била 3-та година средно, баба ми и дедо ми ја пратиле мајка ми на работна акција. Од таму се вратила со мене во стомакот. Кога дознале баба ми и дедо ми, веќе било доцна да абортира. По моето раѓање, дедо ми почина од срам, така велеше баба ми. Не купувавме книги, тоа беше луксус што не можевме да си го дозволиме. Кога мајка ми ќе земеше плата, по неколку месеци од фабриката за текстил кај што работеше, ќе купеше од трафиките љубовно романче. Тоа беше единственото нешто што баба ми дозволуваше да си го купи, зашто на крајот имаше крстозбор кој што таа го решаваше. Мајка ми често имаше несоници, ќе се затвореше во тоалетот и ќе читаше додека не и задзвонеше будилникот за на работа. Никош не си купуваше ништо за себе. Сите пари ги даваше на баба ми. За 8 март баба ми ќе извадеше од парите, ќе дадеше на мајка ми да си купи нови хлахопки и да отиде на фризер. Еднаш и побрав пари за да ја купам и јас подарок. Ми рече, купи и ти хлахопки, тоа е најевтино. А потоа цела година и префрлаше, кој е како тебе, 2 пара хлахопки, а јас 1 и тоа крпени. Секојаш правеше ручек за 2 дена, за да не троши струја на редниот ден. Секојаш истите јадења и најмалата промена ја вознемируваше. Единственото патување на баба ми
Bilo za некој 8. март, кога мајка ми имала 7 години, во Венеција. Се што имаше останато од тоа патување е една гондола која стоеше во регалот, затворена со стеклената врата и една фотографија. На плоштадот Свети Марко, сите стои среде јато гулаби. Десната рака е крената во вис, неверојатно во неа има храна за птици. Насмејана е. Единствено на таа фотографија имам видено како се смее. За тоа време додека живеевме заедно, секогаш беше намуртена. Ако ја видеше мајка ми, дека се смеја, погледнуваше преку рувачки. Мајка ми потоа имаше грижа на совест. Смејањето е за богати. Ние не имавме право да се смееме. He was born in Sarajevo, Bosnia and Herzegovina, and he earned his PhD at the Institut d'études politiques de Paris, and also Northwestern University. I'm trying, I'm not a French speaker. In his scholarly work, he investigated the topic of citizenship and nationalism in Balkans. Also, he was honored with a prestigious French distinction. Is this Chevalier des Arts et des Lettres? Chevalier des Arts et Et des Lettres, yes. Great. No, you're great progress. Thank you. And also, very important, in 2017, Igor was signed the Declaration of the Common Languages of the Croats, Serbs, Bosniaks, and Montenegrins. Thank you and welcome. Thank you, thank you. You can imagine that signing, it's actually called the Declaration of Common Language, but on Wikipedia they put all these names of these people. Many other people also speak it. Yes. It didn't make me very popular among nationalists, but you know, what can we do? Good. Well, I'll read from this novel, and you'll probably be able to understand, of course. And this novel is now available in Macedonian as well, in the translation, and so you'll see about it. It is a novel about revolutionaries from the 68 and the 60s who wanted to change the world and fought from the 60s and 70s, and then utopia gradually disappeared. And it asks the question, what has remained of this revolution? So I read one passage from the 68, from this May of 68, and another passage from Scotland, and you'll hear some English as well, that is referring to the Spanish Civil War and the Scottish volunteers who went to fight in Spain. And again, the question, what remains of this utopia? The time is out of joint. Često je Hamleta navodio Walter. Uistinu, bila su to izglobljena vremena. Vladimir i Walter sve su se više osjećali kao Hamlet kad proklinje sudbinu što baš on mora popraviti ovaj svijet, vratiti povijest na pravi put, izvršiti pravdu. Te bi se godine pred prelomni događaj njihovog života u proljeće 1968. moglo opisati kao vrtlog. Sva su čula bila preplavljena dojmovima, poticajima, akcijom. Ništa više nije moglo biti isto nakon pamfleta o bijedi studentskog života, pa Deborova demaskiranja društva spektakla. I onda pojave Revolucije u revoluciji režisa Debreja, koji je jasno opisao gerilsko ratovanje i učinkovitost strategije zvane fokizam. Neka gore vatre, neka se pale žarišta po cijelom svijetu. Mučenička smrt Che Guevare dala je poticaj novim revolucionarima koji su ga željeli slijediti. Njegovo poput Krista izrešetano tijelo pratit će Valtera i u snu i najavi i u njemu iznova obnavljati bijes spram sistema koji je bačan i on sam prezren na svijetu. Osuđen na smrt od samog rođenja, zbog roditeljskog porekla ili dijela izrešetali su ih negdje kao Čea, zaklali ili podavili. Za Vladimira Če je bio inspiracija za akciju koja je toliko nedostajala među svim tim radnicima opterećenim samo pitanjem povećanja plaća i trivijama konzumerizma. Zato je rado uskočio u ludističke akcije umjetničko-političkih grupa, situacionisti, letristi Izidora i Sua, les enragés, bijesni, le vandalisti, radili su kaos po pariškim ulicama i građanskim okupljanjima, pri tome se odlično zabavljajući. Nešto se moralo učiniti da se promijeni svijest konkretnom akcijom, pa makar to bilo mijenjajući značenje prometnih znakova, pišući grafite ili gađajući političare tortama. Znali su ipak da se dok se oni bave tričarijama, na drugom kraju svijeta već odvija kulturna revolucija, kao spoj revolucionarne teorije akcije. Mao je ispravno rekao, bombardirajmo centralni komitet, dolje birokracija, dolje staljinisti iz komunističke partije Francuske, dolje de Gaulle, dolje buržoaski ostaci, napred crvene garde od Šangaja do Pariza. Mala crvena knjiga Maovih misli davala je jasne upute, ali kako ih doista primijeniti? Nisu našli odgovor na to, ali sada da vidimo jedan malo više melankolični
pejzaž. U parku blizu Edinburške stanice Waverly nalazi se spomenik škotskim dobrovoljcima koji su se pridružili obrani Španjolske republike. S tog kolodvora krenuli su prema jugu, u nepoznatu zemlju, da se bore u internacionalnim brigadama za bolji svijet. Mnogi su putovali svoju smrt. Većina šetača i turista rijetko primijeti taj spomenik na sporednoj aleji. Čini ga granitni kamen na kojoj se nalazi brončana ploča i ovi stihovi. Not the fanfare of trumpets, nor even the skirl of the pipes, not for the offer of a shilling, nor to see their names up in light. Their call was a cry of anguish from the hearts of the people of Spain. Some paid with their lives, it is true, their sacrifice was not in vain. Da, nisu ih otpratile ni trube, čak ni gajde, niti su tamo išli za novac ili da se proslave. Njih je pozvao kao tisuće drugih, kao Ahmeta Fetahagića, kril boli iz srca naroda Španjolske. I neki su platili životom, ali njihova žrtva, kako piše, nije bila uzaludna. Često se poklonim pred tim neuglednim spomenikom na šetnjama Edinburgom u kojem danas živim. Tada mislim na Valtera Stiklera i prvog i drugog i na njihove životne borbe, dvojbe i žrtvu. Tko ih se sjeća danas? Kome su svjetionik? Da li je sve doista bilo uzaludno? Hvala. Ушкоден компаратист, човек што ми го подметна Даниел Хармс пред 100.000 години и вечно ќе му бидам благодарна за тоа. Владимир Јанковски, дипломирал на катедрата на општа и компаративна книжевност, работил како уредник во неколку издавачки куќи, а за романот Скриени желби немирни патувања ја доби наградата Роман на годината. Повели Владимир. Ти благодарам, Ана. Јас ќе ви прочитам еден подолг извадок од мојот роман Скриени желби немирни патувања. Василие Попеско од Тамареш, Романија. Љубовна врска во 2 реченици. Жена ми, која има 73 години, знае да каже: ех, да имав коса од гранки со густи лисја. Па секогаш кога ќе ти требаше свежина, да можеше да го нурнеш лицето во тој разлистен густеш. Ви благодарам. Monika Kompanikova. She is considered one of the most outstanding writers of contemporary Slovak fiction. She studied painting and graphic design at the Academy of Fine Arts in Bratislava. In 2008, she won the Tatra Banka Foundation Prize for Young Authors. Her novel, Piatat Lot, won the Anasoft Liter Award in 2011 and has been translated into a number of languages. Welcome, Monika. I will read you from this book, The Fifth Boat, or the boat number 5, originally Piata Lodge. And this part is very popular between the teenagers because it is about how the teenagers think that they will not repeat the failures of their parents, but as we know, they will. Deti na prahu puberty si hovoria, že nikdy nebudú ako ich rodičia, že za žiadnych okolností nebudú opakovať ten cirkus, ktorý rodičia predvádzajú každý deň doma. Rodičia si sami o sebe myslia, že sú chápaví a tolerantní a slobodomyselní ľudia, že chcú pre dieťa len to najlepšie. Predvídavo však rátajú s tým, že to ich dieťa docení až po rokoch, keď samo dostane rozum, keď všetky tie veci pochopí vďaka vlastnej skúsenosti. Vtedy, keď tu my, rodičia, nebudeme. Budú pestovať zdravé vzťahy, budú úprimní a čestní. Nebudú opakovať chyby svojich rodičov a cestu, ktorú majú pred sebou, si včas pozametajú. Zbavia sa naplavenín, nenaplnených snov, komplexov a ambícií svojich rodičov, pretože tie narúšajú plynulý chod stroja lásky. Lebo o lásku ide, o tú predovšetkým. Treba ju za každú cenu uchovať živú a rovnako ako na začiatku, treba starostlivo udržiavať jej kvalitu a hĺbku. Lásku medzi všetkými členmi domácnosti, drobné pozornosti, kvety. Budú chápaví a citliví, budú počúvať a mlčať, keď treba, nebudú nikoho ponižovať a nenechajú sa ponižovať, nenechajú sa mlátiť a vydierať, neprestanú sa ani po rokoch držať za ruky a nebudú sa hanbiť za bosky na verejnosti.
Budú sa spolu rozprávať, spolu obedovať, spolu plánovať, spolu plávať, spolu spávať, spolu v jednej izbe. Aby po rokoch nevyvanula ani láska, ani vášeň. Budú sa starať o svoj zovňajšok a kondíciu a nebudú na úzde držať svoje sexuálne monogamné predstavy. Nebudú žiadať manželky ani manželov svojich blízkych. Nebudú kričať na vlastné deti, nebudú svoje deti odháňať ako muchy. Odpovedia im na každú otázku. Nebudú ich dirigovať, no ani ich nenechajú na pospas svetu. Nebudú piť tak, aby ich deti museli vyťahovať zo škarpy. Budú sa správať slušne, aby sa ich deti nebáli a nehambili sa pred nimi rozprávať, smiať alebo plakať. Budú vzorom pre svoje deti. Predkresleným ideálnym ornamentom, mapou, ktorej kópie môžu byť už len lepšie a dokonalejšie. Na veky vekov. Amen. Born in 1979, Bogdan has been the editor of prestigious literary translation collection called Biblioteca for the last 20 years. He is also a translator of Tennessee Williams, James Joyce, Sandor Newman, etc. Also, he has a PhD of Romanian literature and teaches a seminar at the University of Bogdan-Alexandru Stanescu. It's good to be here. I'm going to read from a chapter called I'm writing about Ashbury because my character is studying literature at the university. He's drunk all the time and he lives together with his girlfriend and another couple in a one-room apartment, in one rented room. And he has this idea that he will write one day about John Ashbery. He's in love with John Ashbery. He's reading Gramsci and Foucault and Zizek, and he's, a little bit crazy. So, aren't we all? Yeah. So the fragment is describing this Saturday morning when he's alone. He wakes up, the day is sunny, he starts drinking, and he gets this crazy idea that he should write a poem about Ashbery, not an essay. And he should write the poem with a red marker on the walls of the room that is rented, so he will get in trouble, of course. Yes. So this is a bit of Romanian music. Într-o zi de sâmbătă, când plecaseră cu toții pe nu știu unde, Adi, care era agent de vânzări, probabil la muncă, iar fetele în oraș, am coborât și mi-am luat 2 litri de timișoreană rece și un pachet de țigări și am început să fac punte cu noaptea trecută. Și îndată bolboroseam, eram o la minune, sub presiune, așa că am început să scriu un poem lung, rimat despre pești și bălți și smârcuri și mi-a plăcut așa de mult că am hotărât să-l transcriu pe pereții garsonierei cu markerul verde și mă opream să mai fumez o țigară, să mai beau un pahar cu bere și eram încântat de ce făceam. Așa că mi-am transcris toate poeziile din caiet pe pereți, am înverzit tot, apoi am scos scara din baie și am început să scriu pe tavan cu capul dat pe spate, ca Michelangelo la Capela Sixtina. Și m-am gândit că o să-mi crească și mie gușă, cum spune el în sonet, dar mi-am amintit că gușa lui era de fapt de la iodul din apele Toscanei. Apoi au venit fetele și au rămas paf, dar până la urmă le-a plăcut ideea și au început să mă ajute, iar Ioana a coborât să mai ia niște bere. La sfârșit, Tania s-a întrebat într-o doară ce o să zică Cezar, care era proprietarul. Și eu am zis că îl bag în pizda măsii, pentru că eu scriu despre Ashbery, nu lucrez la Conex. Iar ele au fost de acord, deși una era economistă, iar cealaltă matematiciană, așa că nu prea citiseră Ashbery. Thank you. Nadia Terranova. She's an Italian writer and translator born in Messina. She graduated philosophy at the University of Messina and received her PhD in modern history from the University of Catania. She collaborates with a number of newspapers and magazines and also writes for radio. From 2013, she has her own column in the magazine Vanity Fair. In the same year, she published a graphic novel illustrated by Lelio Bonacorso. Yes, thank you and welcome. Hello, I read from this book, which is Farewell Ghosts in English, and it's translated also here by Antolog. And I read the incipit, how big is the beginning. Una mattina di metà settembre mia madre mi telefonò per avvisarmi che entro qualche giorno sarebbero iniziati i lavori sul tetto di casa nostra. Disse proprio così, nostra. Ma io avevo già da tempo in un'altra città un'altra casa a cui badare, una casa presa in affitto da me
e da un'altra persona insieme. Non esisteva più una casa che avevo chiamato nostra, quell'etichetta si era staccata quando ero andata via e negli anni successivi ne avevo ripulito la memoria con accurata violenza. Sì, sapevo che il tetto crollava, aveva cominciato a crollare fin dalla mia nascita. Non aveva fatto che sgretolarsi e piovere in forma di polvere e calcinacci per tutta la vita che avevo vissuto lì dentro, ma non ne ero in alcun modo responsabile. Non si ha colpa per le cose che non vogliamo ereditare e abbiamo già ripudiato. Scrivevo per la radio finte storie vere che avevano avuto un'inattesa popolarità. Avevo un uomo, un lavoro, una città diversa, nuove sere e un altro tempo. Mia madre disse che si era sempre dovuta occupare di ogni problema da sola. La casa le pesava sulle spalle, era stanca ormai, rifare il tetto che era piatto e piastrellato e fungeva anche da terrazzo sarebbe stata la sua ultima forma di generosità, perché certo non poteva mettere la casa sul mercato bucherellata com'era, prima di comprarne una più piccola e più solida. Disse che una ditta avrebbe riparato le voragini scavate dal maltempo, da una cattiva coinventazione e da vecchie ristrutturazioni dei vicini, mentre a casa nostra, ripeté nostra, sotto il tetto, sotto i piedi e il lavoro degli operai, io e lei avremmo setacciato mobili, utensili e libri per cominciare a svuotarla. Non voleva che un giorno potessi rinfacciarle di aver dato via i miei oggetti, bisognava che tornassi per scegliere cosa lasciare andare. Александър Маджаровски, читачът не е овде, аплауз за него. Но тука е главниот човек кој што ќе чита. Жарко Којунчиски, јас ти посакувам да го земеш местото и ти благодарам што ме покани. За Жарко имам многу што да се зборувам, не сум спремна. Ќе кажам само ти благодарам за секоја соработка, ти благодарам за BookStar, ти благодарам што секоја година има се повеќе луѓе и што луѓето уживаат и следат и доаѓаат и има богатство од книги. Thank you, dear Anna. I'm going to read from my latest novel, Swings of Anger, Свинга на гневот. Despite the fact it's published in 2020, it's still the latest one. And part of the books has been written in Split, Croatia, during my literary residency, the Reading Balkans, in July 2019, hosted by Udruga Kurs. So, this is my 3 minutes. Иако мислеше дека ќе му биде пријатно во чевлите на академикот, Лазар чувствуваше известна анксиозност. Доби слика за себе си како повторно мал и невидлив. Книгите, како и се во домот, беа подредени со мрачна и скриена систематичност, со перфектна педантност и чистотија која уште оддаваше дека духот на таткото е присутен тука. Доминантниот ум на една личност што одбележа цел еден век на една нација. Па така го представија медиумите на денот на вечно простување со него. Библиотеката над Лазар беше врзан звер што лудуваше на синџирот кога некој ќе се приближеше на нешто што не му припаѓа. Тој звер кротко слинавеше само кога беше во рацете на еден човек, а тој сега беше за секогаш одсутен. Не веруваше дека Марко владее со ситуацијата на ист начин. Прочепка по хартиите на бирото, но тоа беа лични документи или делови од говори и трудови на академикот, што немаа никаква врска со ракописот на Марко. Гледајќи го во осмо светско чудо од книги и знаејќи го загадочниот лик на академикот, Лазар немаше да се изненади ако зад некој од рафтовите најде ирачка што ќе го одведе до вртечки механизам како премин во друг скриен простор. Но не се осмели да се опушти толку. И во овој аналоген свет на хартија, дрво, камен и стакло, немаше место за компјутери ниту за друг вид техника. Куќата беше класичен македонски музеј и по тоа што беше временска машина, во која новата доба е мисловна именка. Не е дури ни некаква иднина, туку само каприциозна инсталација на автор на научна фантастика. Лазар не излезе од собата, тој се повлече од неа, со страхопочит, одејќи назадечки, се додека не ја допре рапавата површина на вратата и не се шмугна надвор. Само што стапна назад во ходникот, му проработи шијасот. Некој невидлив демон, чувар, го заводе копјата во неговата слабина и тој се свитка во позиција кифла. Го допре подот и од глувчешка перспектива успеа да ја отвори последната врата, црната. На колена се вовлечка внатре. Успеа да го подигне погледот уште еднаш, а зидовите беа апсолутно празни.
додека месечината се огледуваше врз нивната безпрекорна белина. Месечевата светлина истекуваше врз подот кој чудно мирисаше. Тоа беше повеќе смрдеа на валканост и остојаност. Собата беше затворска келија, но не можеше да знае чија точно. Ова беше премногу дури за Марко. Стар душек, делови од облека, испразнети шишиња и купишта бела хартија на која владееше празнината. Ниту една единствена буква. Лазар немаше сила за ништо повеќе. Болката му исцрпуваше последната капка енергија и тој веќе лежеше помешечки стуткен меѓу хартиите што го обвиткуваа како плен во шума од лисја. Имаше сила со крајот на левата дланка да ги сврти кон себе за да ги прочита насловите на книгите што му се мотаа околу колената. Ги редеше една врз друга. Демијан, Осијан, јазичните конструкции во латинскиот јазик, длабоко во утробата на земјата, истражување за свингите. Помислата на клучот што го проголтува го имаше изгубено дејството. Проба да мисли на клучот што го фрла во вода. Еднаш, два, пет, икс пати. Не можеше да се концентрира ни на тоа, бејќи низ глава му се вртеа книгите што се уште ги допираше со другата дланка, како единствен преостанат контакт со реалноста или како прв контакт со сосема непознат свет. Во неговите очи се подредија почетните букви во насловите оздола нагоре. Д, О, Ј, Д, И. Дојди. И тој немаше што друго да направи, освен на вистина да замине. Благодарам. Thank you. Christina Gavra was born in Zagreb in 1987. She gained a degree in dramaturgy at the Academy of Dramatic Arts and also has been a writer for Teatar Hrabri, a theater web portal, for 2 years. Her full-length play, Dela and Ikar, was presented at the Academy of Dramatic Arts and part of a dramaturgy project Desa-Du in 2012. This play was produced by Croatian National Radio and was translated in English. Also, she was granted with an Erasmus scholarship for an internship at the Blue Orange Theatre in Birmingham. And in England, she discovered the storytelling, which became her passion, and now she is performing regularly with a Birmingham-based group of storytellers called Flashlight Storytellers. So, Christina, welcome. Hello everyone, I'm going to be reading from my novel The Palisander Guitar. It's translated by Vladimir Jankovski into Macedonian, published by Antolog. I'm going to read a part of chapter focused on a character called Petra. Petra is a young guitar player and she's just about to meet an old neighbor. Novakica je imala skoro 90 godina i teško se kretala. Nosila je ekstravagantnu odjeću, na zapišćima nizala zveckave narukvice, a iz stana nije izlazila bez crvenog ruža na usnama. Iako je na licu imala bore, kosa joj je bila garavo crna, s tek pokojom sjedom. Druge susjede okupljale su se u kvartovskom frizerskom salonu i šaputale kako se stara Novakica sigurno farba kod frizerke u centru, kako nitko u neboderima ne bi znao da je bijela kao miš. Ta njezina duga crna kosa koju je nosila raspuštenu po ramenima ljutila je žene koje su s prvim znakovima ispadanja vlasi otišle frizerki i tražile da ih šiša do uha i napravi trajno. Treba se znati ponašati prikladno godinama, govorile su. A Novakica se tome nije pokoravala. Gdje god bi prolazila, čulo se zvonko udaranje njezinih narukvica. Nije imala djece koja bi je posjećivala, nikada se nije udavala i nitko nije znao odakle je došla. S godinama se njezin hod usporio, leđa iskrivila, ali još uvijek je ljeti nosila šeširiće, a zimi žarko crveni kaput kojim je tjerala hladnoću od sebe. Sjela je na klupu kraj mene, torbicu je položila u krilo i iz nje izvadila crveni ruž i malo ogledalo. Našminkala je usne. Je li dobro? Ništa ne vidim na ovom ogledalu, nasmiješila se prema meni. Nježno sam joj obrisala neposlušnu krivulju na gornjoj usni. Nasmijala se. Tome žena služi ženi, da se u njoj ogleda i popravlja ruž. Hvala. И таа мечтата и создавачка на многу детски светови со многу интересни чевли, секогаш и за секогаш дете, Билјана Црвенковска. Значи, јас ќе читам нешто свежо,
Ова е од мојот трет се уште необјавен роман, трет за возраст. Не ги сметаме тие за деца, тие се многу повеќе. А бидејќи си ги заборавив очилата, ќе морам малце да да импровизирам. Не. Читай си рад. Не. Читай си рад. Се почна кога бев мала. Имав 4 години. Тогаш дојде бебето. Сите беа фасцинирани од него. Не ми беше јасно зошто. Плачеше, врескаше и беше грдо. Го мразев. Кога никој не гледаше, му правев пакосни работи. Но го штипнав пресилно и бебето писна. Му направив голема сина мудринка. Од тогаш ми беше забрането да му се приближувам. Истата ноќ пронајдов начин како да го повредувам без да почувствува болка и без никој да ме забележи. Никој не знаеше колку долго трае војната. Некои велеа стотици, а други илјадници години. Никој веќе не се сеќаваше кои беа двете завојувани страни. Или може би беа три. Или луѓето околу нас, или луѓето како нас, обичните луѓе, не припаѓаа на ниедна од страните. Дури прашањето беше и дали војната е вистинска војна. Но, гледана низ очите на едно дете, таа беше многу едноставна. Лошите носеа униформи. Секогаш доаѓаа ноќе. Понекогаш и дење. Може би, не знам. Многу се плашев од нив, но никогаш не плачев. Бебето плачеше и ужасно ме нервираше. Неговото плачење откриваше каде сме скриени, така и не наоѓа. Секој пат без исклучок. Извинете. Додека не водеа некаде, на некое ужасно место, од кое тоа беше јасно, нема никогаш да се вратиме, секој пат си го поставував истото прашање. Зошто никој не им се спротивставува? Зошто никој не се бори? Зошто сите се толку безволни, помирани, покорни? И тогаш почнував да претам. И тогаш почнував да претам и да врескам и да се борам и да давам отпор. Но лошите само се смееја и ми ја затвараа устата со нивните валкани раце полни со земја. А јас ги гризев. Земјата ми ја полнеше устата. Тогаш некој од нив ќе ме ставаше под мишка, како да сум играчка, и ќе ме однесеше да ме затвори во темната кутија. Го притворив бебето во жаба. Кре. Бебето се обидуваше да плаче, но се што излегуваше од неговата уста. Ана, сакаш да продолжиш да читаш? Бебето се обидуваше да плаче, но се што излегуваше од неговата грда развлечена уста, беа овие крикања. Не беа полоши од плачењето, ама беа исто напорни. Затнија устата, му викнав на бебето жава. Кре, рече бебето. Се почешав по главата, размислував и ми текна. Го претворив во риба. Рибите не зборуваат, не крикаат, не пискаат, не плачат. Но сега бебето риба мафташе со опашката и грчевито се препелаше во колевката. Разбрав што се случува. Ако не го ставам во вода, ќе умре. Може би и треба да умре, но тогаш ќе ме стават во затвор. Да, сигурно ќе ме стават во затвор. Во тесна, темна кутија. Без воздух. Не сакам да одам во затвор. Го грабнав бебето риба за опашката. Се стрчав во кујната, наполнив чаша со вода, па го пикнав во неа. Добре, живо е. Се обидуваше да плива. Се обидува да плива, но не може. Во чашата му е многу тесно, како во кутијата затвор. Па што? Големо чудо. За разлика од кутијата затвор, чашата е прозирна. Има светлина и бебето риба може да гледа се. Отидов до колевката и влегов во неа. Беше малечка и тесна,
ама пак можеше да ме собере ако се склопчам. Ја зедов цуцелата лажалка и ја стави во уста. Колку е тивко. Конечно ќе можам да спијам мирно и долго и за промена да сонувам убави соништа. Извинете. Фала. Денес кога ги читав сите учесници, сите читатели, сите прозаисти, кога стигнав до нејзиното име ми текна на часовите италијански и денес си кажав и беше како ти текна? Пред 200 години било тоа. Елена Филиповска е, да, мојата професорка по италијански, инаку истражувач на јазикот и културата и нашата следна читателка. И ништо, значи, мојата книга се вика Идол над зидот, тоа е една дистопија. 2020 е и Југославија се уште постои. Идол над зидот, не знам дали некој од вас ја знае групата Архангел, рок група од Македонија, може гледам дека не гледате TikTok, така што никој не отвори TikTok веќе саат време, така што може би има надеж. Да, така што ајде да ќе ви прочитам, не се смејте. Добро? Значи, седев на клупата и цупкав со нозете. Имав подготвено прашање за господја Б во врска со мира. Ја чекав како да чекам спасител. Се загледа во зградите. И одзади Градски зид 2 наликуваше многу на Градски зид 1 во центар. За разлика од Градски зид 1, тука последните 5 ката имаа големи балкони. По некое време јас догледав господја Б како доаѓа од далеко. Помеѓу бундата и шупарата се надзираше забривтано црвено лице. Личеше на шумска вештерка од руски филм за деца. Околу вратот имаше мртва лисица наместо шал. Кутрата лисица си ја прегризуваше опашката со вградена метална штипка во форма на валови лица. И ставили пластични очиња, таму каде што некогаш имала вистински очи. Едното пластично око ме гледаше мене, а другото гледаше на надвор. Господја Б ми даде знак да ја следам. Потрчав по неа како кученце. Носеше темни очила. И, што се дешава испод врв, праша без да ме поздрави. Има поголем објект и многу бунгалови. Не ми кажуваат ништа, али ми се чини да ќе биде за деца. Друго нешто дозна? Чудно е што нити еден мајстор не е од Скопје. Ги донеле од страна. Се изборуваат на неки чуден јазик, додадов. Шиптарски. Скопските мајстори се по другите овакви објекти кроз републикава. Неќа да се шушка за објектот низ град. Кој зна од каде ни ги донеле овие овде? Повеќето мајстори се од источните делови на републикава, одговорив иако не праша. Архитектите од каде се? Има 2 архитектки од Словенија, еден е босанац, а другите двајца се србо-хрвати. Знаеш како се презиваат? Не, али можам да дознам. Дознај, запиши на хартија, па кад ќе ве легитимираат на рампа, остаја хартијата кај милиционерот. Последнава реченица ја кажа во еден здив, па и требаше време да земе воздух. Го искористив моментот за да прашам. Керка ми, кад ќе ти прави кој што ќе ти кажам. Што бржо откриемо што се дешава испод врв, тоа брже ќе си ја видиш керката. Бр да ми кажете дали е добро, дали... без брига. Боле не може да и биде. Додека зборувавме, се вртеше кон мене. Конечно ги најдов очите за темните стакла од очилата. Сватив дека воопшто не ме гледа, дури и кога е завртена кон мене. Туку шара нервозно со погледот наоколу по луѓето што беа блиско и далеко. Поминавме покрај еден веле патриот што седеше на клупа. Имаше црни кожни ракавици. Држеше весник. Господја Б го поздрави. Тој само го потргна весникот, ја гледаше неколку непријатни секунди без израз, па кимна. Господја Б беше ифрит лута. Уображена будала. Татко му беше директор од ДОС. Го исмејава зашто прв трчал на деловни ручеци. Јадел, па ќе му се слошало, па ќе отидел у веце да поврати, па ќе се продужал да гнете. 2 недели откад му извадиле жуч, у кафана нарачал нешто не толико мрсно. Свинска коленица. Ми доаѓаше да ја фатам за рамена, да ја затресам и да ја се развикам. Каде е, керка ми? Каде е? И да чекам додека не го истресам одговорот и не се истркала по влакната од мртвите животни што ги носеше. Последната авторка за денес
Инаку ми е омилена кога ја читам на Facebook. Знае да ме смее и со секојдневните приказни од животот, а најмногу во незината глава кога пишува раскази. Елизавета Баковска. Огромна одговорност да се биде последен, како на Евровизија исто. I will read a very short story with the title For Warm Water Turned Towards the Blue. I have to justify my reputation of being funny. It's about my father. Клучот штракнува, вратата крцнува, влегува татко ми. Во рацете носи полни кеси, ги распоредува во фрижидерот, оди во бањата да ги измие рацете, па пред огледалото во ходникот подзастанува. Го вади чешлето од джебот на кошулата и се подзачешлува. Косата му е таква проредчена со години, ама тој ја одржува во совршена форма, кога веќе нема толку содржина. Потоа се пресоблекува во домашни алишта, бела долна мајца, стари панталони со 2-3 крпеници. Се пресоблекува како и секогаш во ходникот, а алиштата за излегување уредно ги дипли и ги закачува во крајниот дел од регалот во дневната соба. Во тој дел, над неговите алишта, стојат алатите. Често ги користи, секогаш нешто поправа, ама никогаш ништо не поправил. Денеска наред е далечинскиот управувач на телевизорот. Ги вади очилата за гледање одблиску, залепени со дебел слој селотип на средината, токму на носот. Зема шрафцигер со соодветна големина и ги одвртува шрафчињата на далечинското. Го отвора капачето, загледува внатре, бара нови батерии, ги става, ги вади, ги поттикнува повнатре, ги подисправа жичките на кои се допираат, пак го става капачето, ги бара шрафчињата по масата и под масата и ги навртува назад. Потоа го насочува далечинското кон телевизорот и притиска на копчињата, ама телевизорот не се вклучува. Процедурата ја повторува неколку пати, но секој пат е без успех. Очилата му се замаглуваат, ги брише од маицата и пак продолжува со истото. И токму кога ми се чини дека ќе задремам, телевизорот вреснува на сиот глас. Се сепнувам јас, се сепнува татко ми, притиска по копчињата на далечинското, ама телевизорот упорно грми. Тој станува и го исклучува директно под екранот, сега веќе пцуејќи нешто неразбирливо. Тогаш се појавуваш ти. Поспан. Стоиш на прагот од дневната соба, подпирајќи ја вратата со телото да стои отворена. Вратата се затвора самата, откако татко ми пред некоја година ја поправаше. Тој се врти, те здогледува и строго ме погледнува мене. Си донела дечко дома. Навистина, што ли мислев кога те донесов, а знаев дека татко ми ќе си дојде. Те погледнувам пак и се сеќавам дека ти не си ми дечко. Ти си ми маж. Маж си ми повеќе од 10 години, а татко ми веќе не живее овде. Татко ми не живее. Татко ми го нема. Ќе пиеме кафе? Те прашувам и без да почекам да ми одговориш, одам во кујната. Одам од околу. Шибер вратата меѓу кујната и дневната не се отвора, откако татко ми еднаш ја поправеше. Во кујната ја одвртувам славината што татко ми ја монтираше. За топла вода кон синото. Благодарам. Ви благодарам на сите за присуството и на Objections, има уште нешто? Бројам 8 странци се до македонци, Ана и ти си ми мајне, треба и ти нешто да ни прочиташ, да изведеш, да? Јас да ви изведам. Нели ти стига мојата младост, кажи ми ти. Јас, чекайте бе другари. Океј. Еј, не се сеќавам што последно напишав. Ке измислам нешто. О мај. Ма треба и да се представиш. Океј, здраво на сите, јас сум Ана Голејшка Џикова. Не баре поетеса.
пејачка, барачка на сопствените песни. И конечно се ослободив од последните песни. Ќе ви ја прочитам "Ние сме" од последната збирка Слобода А. Ние сме и малечки и големи, ние сме звезди под кебето, зафрлено во ќошот на креветот. Ние сме бадникови гранчиња, екскурзијански со возбуда полни ранчиња. Ние сме селце крај патот, по кое по свежа вода се наминува. Ние сме и не сме, бегли потези на четка врз платно, сони јаве време и клатно. Ние сме чекор кој води кон горе, повтеж за чистота и солено море. Ние сме и не сме, оти создаваме, уриваме, на леп путер мачкаме, со недостатоците се закачкаме. Ние сме мали и големи, како точка во која слепиот слуша и гледа, глувиот слуша ритам и следи, немиот прозборува. Ние сме индиго деца, со убави куршуми гаѓаме и никој не умира, сите одново се раѓаме. Благодарам. Thank you for your presence. Фала ти, Жаре, за оваа можност. Откако ќе заврши се ова, тука може малку да се мингламе и да се фотографираме. Фала ви уште еднаш. Thank you.